Лозова економија, каде што имаме опфатено околу 10 хектари лозов насад под лозови сорти, мислам сорти на грозје, различни сорти на грозје. Имаме и 16 хектари полјоделска површина, јачмен, кој што исто така ни помага во изведувањето на процесот на учење, на настава. Тоа го опфаќа целокупниот процес на производство, значи од почетокот, од прибирањето, од обработката, операциите, па се до добивањето на вино. Тоа го прават нашите ученици заедно со колегите, ментори кои што предаваат практична настава и кои што, значи, се обучени за тоа. Имате, значи, и идни енолози, ако не... Да, да, точно. Значи, нашите ученици се всушност, ние за тоа имаме едно лого, денес ученик, утре стручњак, со тоа што нашите ученици би можеле секогаш, значи, да бидат барем на пазарот на трудот, со што би дале голем допринос во производството на вино и ракија. Не само во нашиот дел, бидејќи ние знаеме дека Тиквешијата е место на грозје, значи на... Правите ли убаво вино? Па, ја мислам дека правиме, ќе пробате после, ќе видите, правиме вранец, ракацители, мерло, значи тоа се овие од оваа годишната сорта, сорти кои што ги користиме, кои што ги има на лозовата економија, така да мали количини се за потребите на училишната винарија, значи тоа е некаде околу 800 литри вино, не е многу, меѓутоа па за нас е доволно за да видат учениците како се изведува тој процес. Благодарам. Благодарам.